По изминатите 55 години секојдневно искачувавме поедно скалило кон нашиот успех. Силниот тимски дух на успешниот менеджмент и вредните работници ја остваруваат заедничката визија за успешна компанија. Нашето знаење и ресурси ги насочуваме кон развој и подобрување на квалитетот на услугите, зашто знаеме дека потрошувачите се најважни. Инвестираме во нашава земја, придонесуваме во квалитетот на животот и вработуваме млади, стручни луѓе. Овде почнавме, овде се продават највкусните производи и се слушаат најинтересните приказни. Скопски пазар. Компанија што работи за вас веќе 55 години. Во изминатите 55 години секојдневно искачувавме поедно скалило кон нашиот успех. Силниот тимски дух на успешниот менеджмент и вредните работници ја остваруваат заедничката визија за успешна компанија. Нашето знаење и ресурси ги насочуваме кон развој и подобрување на квалитетот на услугите, зашто знаеме дека потрошувачите се најважни. Инвестираме во нашава земја, придонесуваме во квалитетот на животот и вработуваме млади, стручни луѓе. Овде почнавме, овде се продават највкусните производи и се слушаат најинтересните приказни. Скопски пазар. Компанија што работи за вас веќе 55 години. Во изминатите 55 години секојдневно искачувавме поедно скалило кон нашиот успех. Силниот тимски дух на успешниот менеджмент и вредните работници ја остваруваат заедничката визија за успешна компанија. Нашето знаење и ресурси ги насочуваме кон развој и подобрување на квалитетот на услугите, зашто знаеме дека потрошувачите се најважни. Инвестираме во нашава земја, придонесуваме во квалитетот на животот и вработуваме млади, стручни луѓе. Овде почнавме, овде се продават највкусните производи и се слушаат најинтересните приказни. Скопски пазар. Компанија што работи за вас веќе 55 години. Во изминатите 55 години секојдневно искачувавме поедно скалило кон нашиот успех. Силниот тимски дух на успешниот менеджмент и вредните работници ја остваруваат заедничката визија за успешна компанија. Нашето знаење и ресурси ги насочуваме кон развој и подобрување на квалитетот на услугите, зашто знаеме дека потрошувачите се најважни. Инвестираме во нашава земја, придонесуваме во квалитетот на животот и вработуваме млади, стручни луѓе. Овде почнавме, овде се продават највкусните производи и се слушаат најинтересните приказни. Скопски пазар. Компанија што работи за вас веќе 55 години. Во изминатите 55 години секојдневно искачувавме поедно скалило кон нашиот успех.
силниот тимски дух на успешниот менеджмент и вредните работници ја остваруваат заедничката визија за успешна компанија. Нашето знаење и ресурси ги насочуваме кон развој и подобрување на квалитетот на услугите, зашто знаеме дека потрошувачите се најважни. Инвестираме во нашава земја, придонесуваме во квалитетот на животот и вработуваме млади, стручни луѓе. Овде почнавме, овде се продават највкусните производи и се слушаат најинтересните приказни. Скопски пазар. Компанија што работи за вас веќе 55 години.